Нема здравје без превентивни прегледи. Ова е нешто на кое лекарите подсетуваат во континуитет, зашто на овој начин може да се спречат или навреме диагностицираат многу болести. Дејќи се работи за превентивни прегледи, секако се еден од најважните делови кои што понатаму на секој од предсематичните лекари би многу значил во понатамошната диагноза на пациентот и текот на самата терапија. Еден од клучните параметри кој е наједноставен за спроведување, а кажува многу за состојбата со нашето здравје, е крвната слика. Како еден од најважните и основните параметри за секој физикален преглед и систематски преглед. Сепак, луѓето немаат навика ни пари за превентивни прегледи, па на лекар одат кога ќе видат зор. Она што го избегнуваат тие, за нив го направи ПЗУ доктор Самарџиски. Денес таму се организираше бесплатна анализа на крвната слика. Денеска многу благодарам ви на сите кои го тоа организирал, што сме со мали пензии и што не се прави оваа контрола. Да, треба акција постојано да има оди пензионери, стари луѓе, немоќни. Ко разбера, дојдат, направат си прегледи. Тука ни прегледо, и аптеката ни е тука, и за крв исто испитуват ни тука, се е добро. Само за еден ден, крв за анализа дадоа над 50 штипјани, главно пензионери. Во зависност од добиените резултати, ќе се знае каде и како овие пациенти ќе бидат третирани или пак ќе добијат потврда дека се здрави.